Почитувани граѓани, синоќа Струмица уште еднаш покажа и докажа дека е на правиот пат. Патот на слободата, демократијата, прогресот, правдата, членството во ЕУ и НАТО и пред се докажа дека беше и е чувар на сите овие вредности. Полната сала Парк, победничката атмосфера и секако желбата да се биде дел од правиот пат не прават горди на сето она што е постигнато во Струмица во изминатиот период, но и тоа што следва. Затоа, во мое лично име и од името на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ви благодарам за вашето присуство, за споделената енергија и големата поддршка што ни ја давате. Нашата Струмица од 2005 година чекори по правиот пат, по патот на слободата и оттука тргна урнувањето на режимот. Тоа никогаш да не го заборавиме, бидејќи синоќа беше силен повикот до сите дека Струмица знае и може. Струмица мобилизира, Струмица памти, Струмица е на правиот пат. Затоа од Струмица ќе тргне победата на 12 април. Оттука уште еднаш ќе се развиори знамето на прогресот, на правиот пат, знамето на обединување и трасирање на патот на уште една победа која можат да ја донесат само тие кои не гледаат назад, туку напред кон иднината. Почитувани граѓани, синоќа беше голема чест и гордост да се биде дел од тој величествен настан. Настан кој долго ќе остане врежан во нашата меморија, како почеток на новиот чекор со кој нашата земја е рамо до рамо со најразвиените европски демократии и членка на најсилниот воен сојуз НАТО. Затоа, цврсто потврдуваме дека за нас нема друг пат, освен по тој пат кој што се движиме, а синоќа уште еднаш потврдивме дека сме на правиот пат.